Хаос пред Заводот за вработување, откако Министерството за образование го објави повикот за финансиска помош за основците, средношколците, родителите и старателите во трка со времето да ги соберат потребните документи. Камерата на Телма регистрираше сликата пред Заводот каде луѓето револтирано стоја пред затворените врати. Вработените не ги примаат врата, туку преку прозор им ги даваа потврдите дека се невработени. По некое време ги упатија луѓето на задниот влез за да проложат да чекаат. Дел од нив се заминаа разочарани, откако им беа побарани дополнителни документи. Поточно, извештајот се состојба на сметка во банка, што за голем дел од нив беше нелогично, затоа што банкарска сметка немаат. Ако немаш сметка во банка, како да приложиш документ за да му помогнеш на детето, 1900 не се пари на денешно време, ама ете нешто... Книгите како што ги копираат, бидејќи е средношколец, нешто да покриеш за детето. Од каде да најдам сега потврда? Ништо. Значи, ова е се што го кажуваат дека е фарса, да речат дека нешто даваат, а тоа што имаме ние луѓето проблем, знаеме колку даваат и на кој начин даваат. Финансиската помош е за основци и средношколци чии вкупни домашни месечни примања се помалку од 50.000 денари. На сајтот за образование објавен е повик кој е активен до крајот на неделата. Но за да аплицирате ви требаат време и нерви за да ја минете бирократската процедура. За аплицирање потребна копија од трансакциска сметка на родителите, потврда за последно исплатена плата на родители или старатели, ако е дете на разведени, доказ од правосулна судска пресуда. А ако еден од родителите е починат, доказ од книгата на умрените. Основците кои ги исполнуваат условите ќе добијат по 1200 денари, а средношколците по 1800 денари во наредните 6 месеци. Повикот ќе биде објавен секој месец за оние кои не се пријавиле предходно. А оние кои ја добиле финансиската помош, секој месец ќе мора да ги доставуваат документите во училиштата за да се продолжи правото на користење на мерката.